Струјата нема да поскапи, тврди вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи, кој како лажна вест ја оцени најавата за зголемување на цената на електричната енергија. Според него, намалувањето на ДДВ-то од 18 на 5% ќе го компензира евентуалното зголемување на трошоците кај струјата. Сепак, Битичи подсетува дека Македонија има најефтина електрична енергија во регионот и една од најефтините во Европа. Поскапување на електрична енергија нема да има. Затоа имаме намалување на ДДВ-то за електричната енергија минатиот вторник од 18 на 5, кој што во 2022 ќе се врати на 10, во 2023 ќе се врати на 18, токму за да граѓаните не почувствуваат можното движење на струјата. Ова доаѓа во исто време откако денеска заврши тендерот на ЕВАНА за набавка на електрична енергија, на кој државните електрани ЕСМ понудиле за 7% пониска цена од ланската. За денешната аукција за набавка на количини на електрична енергија за задоволување на потребите на корисниците, ЕВАНА Хоум, како универзален снабдувач на електрична енергија, доби најповолна понуда од АД ЕСМ со цена од 36,1 евро за мегават час. Иако ЕСМ има загуби од близу 17 милиони евра, вице-премиерот Битичи вели дека непоскапувањето на струјата не смее да се става во корелација со долговите на државните електрани кои не се натрупале поради ниската цена на струјата. Лани ЕСМ понуди цена од 38,8 евра за мегават час и целосно ги обезбеди потребите на ЕВАНА, иако имаше обврска да обезбеди само 75%. До крајот на месецов, Регулаторната комисија за енергетика треба да ја соопшти новата цена на електричната енергија, која според нив најмногу ќе зависи од сумата која денеска ја понуди ЕСМ. Дека летово нема да има поскапување на струјата, вчера тврдеше и министерот за економија Крешник Бектеши.